Се наоѓаме на прагот на револуционерни откритија во медицината, кои многу ќе помогнат во откривањето и лечењето на ретките болести и на болестите воопшто. Ова е ставот на еден од клучните истражувачи и водечки клинички експерт од Европа, Јоханес Мајер од Парацелзиус Универзитетот, кој учествуваше на шестата конференција за ретки болести, која се одржа во Македонската академија на науките. Тој истакна дека светските научници последниве години успеале да истражат една петина од гените кои се важни за болестите, со проценка дека во следните десетина години ваквите истражувања ќе го сменат комплетно ликот на медицината и ќе може да им се помогне на многу луѓе во лечењето. Потека една вистинска револуција, и ако се видиме за 10 години, многу е веројатно дека медицината ќе биде сосем различна. Бројот на ретки болести е огромен и тие представуваат од 3 до 5% од секоја популација. Според професор Гучев, она што е потребно е континуирано лекување, бидејќи кај третманите на ретките болести, медицински недозволиво е 4 месеци да нема лек заради тендерски постапки. Потребно е да се воведат нови терапии кои светот ги открил и ги применува, и потребна е едукација на лекарите кои треба да се оспособат да ги препознаваат и откриваат ретките болести. Има огромен број, има 5 до 8 милијади ретки болести. И како што видовте, со новите техники можете откриете одеднаш 57 болести за кои има лекување. Треба да го внесеме во нашата земја и тој начин на откривање на ретки болести. Ретките болести, иако се ретки, треба да бидат од наш интерес, а посебно на нас педиатрите, бидејќи ние доаѓаме во контакт со нив, ние ги откриваме. Предлогот на Сдруженијата за заштита на лица со ретки болести е да се донесе национален план за ретки болести како едно системско решение за подобра здравствена заштита. Само ќе го спомнам најгорливиот проблем, тоа е што немаме терапија веќе подолго 4 месеци. За да не се случуваат овие работи, ние апелираме дека е потребно да се изготви едно системско решение предложено како национален план за ретки болести. Според организаторите, како ефект од ваквите научни средби, повеќе болести сега се лекуваат и во Македонија. Истовремено, македонските доктори имаат откриено 14 нови гени важни за болестите како придонес во светската медицина.